Шпанија нема да остане единствена локација каде Чери ќе ги произведува своите возила за европскиот пазар. Според високорангираните раководители, компанијата сака да се прошири уште повеќе, но не со изградба на нови фабрики, туку со партнерство со други производители за користење на нивните капацитети. Причината за тоа е што Кинезите сметаат дека заради развојот на настаните потребна е брза реакција место вложување големи суми во нови погони, чија изградба бара доста време и голема посветеност. Затоа и пред се се дава предност на барање локални партнери, исто како што се направи со поранешната фабрика на Нисан во Барселона, која сега е дел од шпанскиот индустриски конзорциум Ебро. Конкретни детали за тоа со кои се преговара не се откриени, но индиректно се споменува дека тие се од Франција. Според прогнозите, Чери до 2029 треба да произведува по 200.000 возила годишно во Шпанија, но таа бројка не е доволна да ги задоволи нивните пазарни амбиции за Европа. Чери лани произведе околу 2,8 милиони возила, од кои скоро половината отидоа за извоз.